Денес на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчево Штип го одбележуваме Меѓународниот ден на сметководството. За таа цел, пред студентите ќе се обратат представници на повеќе државни институции. Овде е директорката на Управата за јавни приходи. Понатаму имаме представници на Народна банка, имаме представници на приватни фирми, на Сојузот на стопански комори, како и на Институтот за ревизори. Економскиот факултет континуирано соработува со овие институции, со некои од нив веќе има подпишано и меморандуми за соработка, со оние со кои што нема планираме да подпишеме во насока на остварување на практична настава на студентите, организирање на заеднички настани како овој, заеднички конференции, учество во заеднички проекти и останати активности во интерес на двете страни.